Добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Тунел. Стравот е негативно чувство кое човекот го носи од раѓање инстинктивно или го стекнува, а главно се базира во очекување на некоја опасност која се заканува, која може да биде реална или измислена. Можноста да се избегне или не заканата може, или можноста токму да се соочиме или не со тој страв, да предизвика кај нас паника и ужас. Постојат и различни нереални стравови или фобии кои тоа како може да влијат на психичката состојба на луѓето. Токму за моќта на стравот, но и патиштата за негова ликвидација вечерва во оваа емисија во Тунел со моите вечерашни гости. Магистар Константин Кајшаров, добро вечер и добро ни дојдовте. Бошко Китевски, добро вечер и за вас. Повелете, придружете ни се во студиото. Добро вечер. Добро ни дојдовте. Повелете. Ето, таа е темата. Исклучително секојдневна би рекла и тема со која јас овој циклус на Тунел ја отворив емисијата и која предизвика лавина од реакции и се соочив со тоа дека, односно дојдов до информација, луѓето генерално ние живееме со некаков страв, под одредени стравови и тоа како ни одземаат квалитетен дел од нашето време и дури можат многу да управуваат со нашите животи. Некако во тој правец и вечерашниот разговор ќе го водиме со гостите. Бошко, вие од аспект на некој кој живеел под големи стравови, се соочувал со истите, а Кајшаров со можноста како нели да рековме да го ликвидираме тој страв кој се јавува кај секој од нас во одреден период од животот. Може да чуеме вашата животна приказна? Па почнал јас сум Бошко Китевски, значи во моментов сум учител по професија. Завршив факултет средно, имав навидум нормален живот, како веројатно повеќето што си мислат. Кога ќе се сетам за стравот, знам дека го добив како детенце, веројатно не кошмар беше прво, значи така започнува. Оние кошмари навечер. Да, кои... и нормално ќе ги прашате родителите, ако тие не знаат како да ви објаснат, тоа започнува како дупка и продолжуваат, само се редат стравовите, значи нема тука крај на нив и почнеш да го прифаќаш како дел од тебе. А како дете, веројатно немаат децата страв, тоа сум убеден. Значи, кај да ги пуштиш тие во одреден период се бестрашни, да. Бестрашни, веројатно до 5-та, 6-та, 7-ма година. И одреден настан, случка, јас не верувам во случајност, ќе направи процес во нивните души, наредното е страдање. Значи, почетокот на страдањето е стравот. Целта на стравот, веројатно, неверојатно сигурен сум да ја уништи надежта во луѓето. Тоа веројатно успева кај некои луѓе многу, кај мене да, стравот ме донесе до на моменти на прашања кој сум, како сум, што сум, зошто вака. Страв, нели насекаде околу нас, животот е таков, биологија, ќе умреме, крај. Веројатно повеќето луѓе се прашуват што после, што потоа, така. И тие мисли ме прогонуваат, да речеме, можда 10 години. Од 17 до 27, од кога почна да размислувам што со тоа, ќе умреме и каде после. Обседнати станавте со тоа мислење? Да, обседнати и се дешаваше нојки да не спиш да размислуваш на таа тема и почнува истражувањето. Што, како, кога, така. Што по смртта и кога ќе дојде смрт? И како не во моментот да се ослободиш од тој стравот, тоа што е реалност, така многу луѓе сите го знаат стравот, сите го имаат во одреден аспект, ама не знаат како да се ослободат од стравот. Многу правци има, многу нудат решенија, но веројатно ќе се уверат сите што ги следат тие правци дека не е баш тоа така, дека тие се привидни работи. Се дојде миг до кога да скратам сега. На телевизија гледав една емисија, нема да ја не поменам телевизијата, веројатно за емисија. Беше господин Константин, имаше и разни други гости, разговара за различни теми и видов еден човек искрен кој кажуваше за љубовта, за надежта, дека Бог не сака сите тие работи. Верувајте, ние го знаевме Господ како добар човек, се роди Исус, така, беше многу добар, воскреснуваше луѓе, исцелуваше, го убија и толку, тој се спаси, воскресно, другите останавме во мракот како тука каде што сме. Да. И тука завршуваат информациите за нашиот спасител и господинот до мене кажуваше дека има надеж, има лек, се дешава, се случуваат чуда и го кажа неговиот начин, рече преку
Преку молитвата се случува. Вие дали тоа. при тоа баравте решение за вашиот страв? И Да. кои беа начините на кои, односно методите кои едноставно се обидовте да ги применувате за да се спасите од тој страв или да си го излекувате, што се вели? Веројатно сите како јас бараве одговори од каде и зошто. И нудат. Многу психолози. Бевте на психијатар? Не сум бил на психијатар, си очував тоа во себе и тоа ме доведе до состојба, знаете, младите, ќе одиш ќе се напиеш алкохол, ден, два, три, добар си, супер си, ама ноќе кога ќе се вратиш во домот, Се соочуваш со реалност. се соочуваш со реалноста и со иднината, што потоа. Дали имаше физички симптоми? Да, често, значи, болки веројатно во стомакот, значи стравот беше дотолку тука да те гуши да не можеш да дишиш. Се сеќавам еднаш кога беше во средна школа, напатот, од ништо, дури не може воздух да земам. Значи, едва ја отидов до канцеларија за да ме однесат до лекар и таму ми дадоа спазмек, мислам, нека инекција. И од дошто не може да утврдат. Ако ти се повтори, ќе одиш Понатаму на истражување. интернет. Дали Да, имаше еуфорија во тој момент? Паника? паника за животот нормално. Што дали заврши тоа вака, значи да не можете воздух да земите. Не знае и докторите дошто е. Вие практично бевте обседнати со мислата дека да, сите умираме еден ден. Умираме и што Тоа е потоа, процесот, но кога ќе ме стигне стравот смртта или што по смртта е главниот веројатно проблем? кога ќе не стигне смртта, мене не ми беше важно. Аха. Пошто човештво постои до дамна и сите еден ден умира. Така, тоа е, да, процесот. Него веројатно сите се прашуваат што потоа. Има ли Има- тука објаснување има за тој момент од објаснување. таков страв? Да, Каде одиме потоа? да, има. Значи, Бидејќи генерално јас од луѓето кои што ги знам и кога луѓето бара информација околу некои одговори, кога правевме првата емисија за стравот, кога стравуваат нели најчесто околу смртта и животот, стравот е кога ќе ме стигне смртта, нели тие Да. во таква паника се во животот. да. Најпрво треба да споделам, значи, од практиката која што ја работам, поврзано е многу и со медицина и со духовност. Сега еве како магистрант на клиничка психологија работам и на овие случаи подетално, заради тоа што со минатото, со сета пракса се соочував редовно со проблематиката страф и паника кај клиентите. Треба да заклучиме една работа. Постои основан страф и постои неоснован страф. Основаниот е кога човекот ќе преживее травматско искуство, некое негативно искуство и потоа тоа го рефлектира и развива фобија. И такви фобии има повеќе од 180, значи се регистрирани. Тука спаѓаат и од отворен простор, познати се, нели, агорафобија има од затворен простор, клаустрофобија има од кваки, има, значи, од предмети, од часовник. Значи, сум работел со луѓе кои што се плашат кога ќе видат часовник. Дали е на рака или е зиден часовник, а кога ќе го видат, доаѓаат до состојба на паника и веднаш во истиот момент паѓаат и чувствуваат дека тоа е смртниот час. Тоа е така Часовникот, Да. аха. поврзано, да. Од каде не знаат. Друг пример таков е од предмети кога зборуваме, за кваки ви спомнав. Да. Значи се плашат да ја фатат кваката. Потоа да речеме каде е тука моментот и викам зошто ти е страв. Го гледаат како нешто сериозно, како оружје преку кое што ќе дојдат до смрт. Кваката. Некои имаат страв од бактерии и ако фатат нечисто, нели после тоа веднаш Да се бришат раце. да се. се бришат раце и слично. Меѓутоа има основан и неоснован страв. Неоснованиот е кога од чиста мира доаѓа една возбудна реакција, се случува целосно преплавување на организмот, целачи адреналин, се контрахираат мускулните влакна, срцето нели забрзано чука и веќе тука доаѓа до еден колапс. Можно е да дојде до колапс, но можно и да не. Но човекот тоа го поврзува со смртен миг или со опасност во која што нема излез за неговата состојба. Кога ова го надминуваат после колабирањето, нели, се следуваат и истражувања кои што ги спомна и Бошко. Прават медицински испитувања во смисла снимки, едно, друго, трето, кога се ќе се утврди дека е здраво, дека функционира, потоа се обраќаат на психолог или психијатар, каде што за сега највеќе се приложуваат медикаментозните терапии. Кога ќе започнат да се примаат истите, јас можам да заклучам дека личноста не е соодветна, не е спремна, не е доволно функционална и креативна, односно не живее живот со ентузијазам и полетност, живее колку да преживее. Вие бевте под терапија? Не, На некогаш медикаменти? пиев
диазепам, значи по собствено, за да можам да спијам. Верувајте, се дешаваше можда година дена да си константно уморен од животот, да не можеш да спиеш од тие мисли. Значи, јас го кажав основниот страв, што потоа, значи што после смртта, после иде страв, дали ќе успееш во животот, твоите, блиските, значи нели светов е како што е, што ќе се случи со брат ми, со мајка ми, со татко ми, знаете, тоа се надоврзува, тоа е Константна анксиозност имавте онаква, да речам, па чувство и депресија може да Константно, кажам. меѓутоа работата кај него е специфична заради тоа што стравот кој што го прогонувал, со кој што е научил да живее, го доведува до состојбата да повеќе не живее, односно во неколку наврати да дојде до мигот на самоубиство. Меѓутоа, бидејќи немало медикаментозна позадина, самиот се сочувал со тоа. И тоа е интересното, кое што дава и мотив за луѓето да не да имаат одбивност кон таблетите, меѓутоа сепак да бидат решителни и упорни. Заради тоа што сепак на крајот има исход за сета таа ситуација. Доаѓавте во ситуација да си посегнете по сопствениот живот? Да, на неколку пати намислив, но совеста секогаш ми беше на високо ниво. Јас би поттикнал сите да ја држат совеста и да ја бараат вистината и ќе го пронела лекот. Не е скап, бесплатен е. И да, и Споделувавте ли дел од овие маки со вашите најблиски? Многу е битно, бидејќи мислам дека почетокот е тукаво меѓу најблиските и семејството. Имавте ли задршка дали да им кажете или ако им кажавте веќе каква беше нивната реакција? Му кажував. И нормално како родители ќе кажа немој сине, зошто ќе биде подобро. Така се обидуваат надеж да ви дадат, ама световната надеж јас не ја доживав како надеж. Имав чувство дека не е то така, ќе биде само. Не може така само. Потребно им е темел, потребно е нешто да се фатат, нешто што е авторитетно, кое што ќе биде темел на нивната иднина, на она кое што ќе ги извади доколку дојдат во таа состојба. Некои луѓе тоа го гледаат во терапевтот, во психологот, докторот или пак силната мајка, таткото кој што е авторитетен и слично, додека други го гледаат тоа во некоја идеологија. Меѓутоа, фокусот кај него веќе кога започнавме, кога се сретнавме, тој се обрати многу така питомо и скромно и кажа јас не знам више што треба да направам со себе си. Во крај на некаква фаза на изгубеност. Што е ова околу мене? Ова нема смисла ништо околу наоколу. Како јас да го живеам овој живот, бидејќи ова не е живот. И овака се чувствуваат многу млади луѓе. Прилично да млади се започнале да се соочувате со овој страв. 17 рековте некои години кога би требало да сте полетни, полни со живот и да немате апсолутно што велиме нели никаков страв далеку од ова со кое вие се соочувавте. Познавам многу луѓе, мислам се движиме нормално. Верувајте, сите имаат страв, ама не го дефинираат тоа како страв. Ќе помине. Кога? И ќе дојде до миг на очај. И тој е мигот кога ќе побарат вистински спас или иде тоа, не дај Боже, другото, самоубиство во крај. Нажалост се случува и тоа. Познавам луѓе кои постигнале по дрога, значи само да не мислат на страва, посегнале по алкохол, тоа се надополни таа празнината и трај колку? Месец, 2, 3, 5. Тогаш и практично стравот победил. Тогаш веќе се робови на стравот и жалното е во ова општество доколку ги изразиш своите емоции, ќе се покажеш дека си слаб и ќе бидеш предмет на исмејување. Таа е психологијата кај младите и затоа стојат задржани да не ги споделуваат своите состојби. Ке ме мислат ненормален, нема да можам девојка да имам, или ако е девојка нема да можам партнер да си фатам, кој мене ќе ме трпи со овие состојби, ќе ми се смеат и тоа кога постепено го создаваат како зид околу себе, доаѓаат до состојба кога па најдобро е да си седам дома. Изолација, телевизорот, лаптопот евентуално, значи безбедна средина. Во свој свет, да. Безбедна средина, се затвора кругот, родителите се тука кои што веројатно во прво време ќе молчат за да не набиваат тензија, потоа веќе ќе им стане криво и ќе започнат да сугерираат одредени совети. Овие деца се привикнуваат на овој начин на изолирање и доаѓаат до внатрешни конфликти. Често пати семејни расправи. Да. И после тоа нема каде да се оди или се оди директно во клиника, ако е случајот веќе безисходен со неможност да се разберат или евентуално не ме разбирате, вие сте виновни и вие не ме разбирате што ќе ми е животот и така натаму. По климањето и потврдувањето, Бошко, се ова се преживувавте и се ова се случи со вашето практично семејство. И јас ќе споделам уште
кога младиве луѓе излегуваат, ќе кажеме сабота, ќе се понапијат, ќе кажеме народно, и тогаш споделуваат што му А вистината, да. вистината, која ќе се под алкохол или под друга, тоаш не му е гале. Кој мисли што мисли за нив, тоаш его не постои, тоаш ќе отвараат душата и тоаш ги разбирате кои се. Значи, посегнуваат од не знаат што да прават, алкохол, Паниката е, да. ќе ја смири работата, или апчина диазепам, има многу луѓе под диазепам што се со ракија. Значи, се живее го живеат тоа луѓето. На среќа, фала му на Господ, јас барав спас. Решение. Нажалост има луѓе кои не бараат, добро му е, удобно му е. Јас ќе споделам уште дека 3 години ги изгубив на компјутер, играв компјутерски игри, значи баш како што спомна Константи. Сега да прашам, да, кои се најголемите загуби кои ги претрпевте во тој период на живење со стравот? Еве како ова што сега го почнав. Прво се губи надежта, радоста, волјата за живот, тие се три поврзани. Зошто да живеам? Му викав дома, дајте ми добра причина да живеам. Семејство, жена, имате вие и работа. И ќе му речев и нели тоа и после шо? После иде нели смртта, после смртта што правиме. Значи тоа ќе го живеам, дали ќе имам денес или после 50 години, мене не ми е важно, јас така го гледам. Што ви велеа од дома? Нема одговор. И почнавме да бараме заедно одговори. Знаете, многу луѓе лутаат по бајачки, по гатачки, бев и јас. И нели ти си добар, ќе ти каже некој збор и некој ентузијазам ќе те земи. И ќе ти кажа некои глупости, ќе почнеш на тоа да се надеваш. Значи, целта е кога ќе си во страв и во да се закачиш за нешто. Да, за нешто закажаново. Можда ќе биде ова што ми го кажа. Ама не бидна. 3 години изгубивте во играње на видеоигри. На компјутерски игри, да. Без живот никаков, веројатно. Пошто повеќето беа германци, тоа веројатно и таму се дешават, на Балканов е во Србија, Хрватска. А мрежни игри каде што мрежни, онлайн игри, кои што за жал често ги потоа посочуваат како, односно дел од луѓето кои имаат самоубиствени намери и слично, се луѓе кои што се генерално го зависници од. На жалост е виртуелен свет, таму си успешен во наводници. Значи се идентификува со личноста, со херојот. Тоа го живеев 3 години без волја за живот, значи тие стравоите барав одговор, што потоа? Значи, генерално јас верувам дека сите се плашат од смртта. Се препрашват. Веројатно, што потоа? Секако, да. И ќе бараш, некој ќе ти каже некој религија, и ќе се претвориш во, не знам, во глушец, не знам, ваму, таму, реинкарнација, ти реков ми рече. Ама не е тоа. Ќе се надам. Константин, генерално да, убаво рече Бошко дека сите имаме страф од смртта. Помалку или повеќе. Но во секој случај, кога е можеби оној клучен момент или кога царува по тоа стравот со оваа мисла? Кога зацарува со нашиот живот и мисла? Прво различно е како доаѓа, заради тоа што кај некои луѓе овој тип на страв го немаат. Некои имаат прво мали симптоми, во смисла нешто ми е слаб имунитет, чести кашлици и слично, таа е една таква стресна ситуација. Потоа некои фактори на неизвестност, постојано си изморен од секојдневната динамика, немаш доволно мир за себе си, во еден момент тоа е само едно клик. И во тоа клик доаѓа различната форма на страв, параноја и така натаму. Една од најприсутните моментално во Македонија, тоа е хипохондријата. Тоа се симптоми кои што се лажливи симптоми за одредени болести. Луѓето мислат дека имаат рак, мислат дека ќе добијат инфаркт, мислат дека следува мозочен удар, или пак дека ќе колабираат, дека ќе се онесвестат и ќе се углушат. Значи има и различни од тие. Меѓутоа сето тоа се насочува кон една иста точка, а тоа е смрт. Всушност е страв од смрт или од ништавилото. И тоа е многу интересно да се разгледува. Каде доаѓа тој порив на толку таква условно речено масовност на страв од смрт? Па доаѓа заради тоа што во ова општество, значи во ова време каде што живееме, пред се критериумите за проценка на квалитетот го нема и сега да речеме тој е надарен или учел и слично, меѓутоа нема можност да се реализира и таа потиснатост е еден фактор кој што го прави ранлив за да биде во оваа насока слаб и изложен на овие форми на стравови. Значи тоа е само еден аспект, меѓутоа луѓето не ја познаваат смислата заради тоа што пред се душата не им е заштитена, не им е нахранета, исушена е.
Живеат телесно, живеат световно, живеат според логиката и според законите кои што не обкружуваат, земјина тежа, црно-бело, ден, ноќ и тоа е. Меѓутоа, кога луѓето ќе погледнат подлабоко и ќе ги видат сите решенија. Јас кога се соочував со ова, велам, како јас ќе се справам со некого, кога размислувам дека ова е безсмисленост, ова е глупост. И кога гледам јас од една моја страна, ова е глупост. За ова треба да губи време, наместо да фати да работи и слично и така натаму. Меѓутоа, така размислува рационалниот човек. Но ако навлезете малку по-духовно да ги видите работите, не на интелектуално ниво, туку сочувствено, да го почувствувате неговиот проблем, ќе видите дека тој се изгубил. Тој нема тлоп од своите нозе. И никој тоа не може да му го даде, освен сам, кога веќе го бара, да го приближите во таа насока. Мојот пристап во тоа е верата во Бога. На верата во Бога. Што е со оние кои не веруваат? Со оние што не веруваат ќе мора да направат избор. Дали ќе останат жртви на својата суета и тврдоглавост или решителност да не се посветат на тоа, или евентуално да живеат како слободени луѓе од таа тиранија. Имав случај со личност која што 6 месеци не можеше да излезе од својата мала гарсонјера во Германија. Не можеше ниту па да дојде во Скопје и случајот беше телефонски. Сите психијатри, значи приватно платени, доаѓале и така натаму различни терапевти, бидејќи системот таму е поинаков. Меѓутоа случајно го дознава телефонот и комуницираме и тогаш јас си кажав, викам, јас не знам вие дали сте верник, не сте верник, дали сте протестант, католик или православни, јас тоа не ме интересира, тоа што јас го знам како лек е молитва упатена кон Господ Исус Христос. Што е тоа? И сега тука од основите почнувате. Така да терапијата кај нејзе беше 3 пати на ден да чита од Новиот Завет по 15 минути, го кажувам точно рецептот. По 15 минути, да, значи како што се зема 3 пати на ден оброк или евентуално медикаментозна терапија ако земеме во обзир, Новиот Завет го читате во 9:30 наутро 15 минути на ручек и потоа за вечера. После во меѓувреме наместо ужина молитва. Луѓе, знаете ли што се случи за една седмица? Дали првичниот е како мене сега што ми кажувате во моментов, ми делува исклучително смешно. Добро. Во смисла, нели и лесно, да, и кога вака сега ми го презентирате. Знаете ли зошто? Си велам, предпоставам дека првиот момент на оние на кои ќе го кажете ова, ќе си речат првиот момент на кој што ќе се соочат, ќе речат, чекај, овој сега дали е поп? Се шегува или? Дали е прво поп, второ дали е некој надри лекар и трето дали ме зафркава. Да, прашањето ми е. Меѓутоа, они што сакаат нека си мислат, ако веќе го сакаат лекот, тој лекот и е бесплатен. Ги имам документирано и архивирано многу случаи. Најголемата група на луѓе кои што страдаат од различните стравови, но тука паралелно со стравот сметам дека еднакво сериозна болест се и раковите заболувања. Тие два типа форми на заболувања, според анкетите и анализите кои што ги вршам, највеќе се присутни кај луѓе кои што се неверници. Колку време вам, Бошко, ви беше потребно да едноставно овој метод за кој почна Константин да ни зборува и за кој сака малку и подетално, освен ова читање, нели што рековме на молитвите беше? Објаснам, да, доручек, ручек вечера и под некоја ужинка, да влезете во смисла, односно да почувствувате дека тоа е тоа. Тоа е вистинска храна која вам, впрочем, и ви помогна. Кога првпат го добивте ова како информација, од Константин, веројатно, кога се сретнавте, дали ви беше чудно, дали ви беше неверојатно дека ова може мене да ми помогне? Јас вака, кога одлучив да стапнам во неговите простори, јас имав направено избор. Реков, ќе пробам, а што ќе биде, од Господ зависи. Значи, човекот рече, јас не сум исцелител, него молам, значи го молам Бог, тој помага. Толку беше, со тоа. Имаше таму нормална анемнеза, јас си кажав моите проблеми, кои не се мали, не се стравам да ги кажам, зашто знам дека многу луѓе живеат со тие проблеми, а ги игнорираат, а тоа е страшно за душата сега, не знам. Да, страда, секој, да. И тоа страда и нека некого е големо, нека некого е мало, кажавме. Јас кога појдов првиот пат, кога пристапив, кажа, затворете ги очите и мислете на вашите проблеми. И во мојот ум пролетаа милион
случки, Проблеми. проблеми сегашни, минати од детенце и стравови кои беа. Значи тоа беше една река, се излеа од мене. Чист. И настапи мирот Божи. И тоа ша знаев дека е Господ. И само помолив, Господе, да те видам, беше. И така слика на планина и силна светлина. Јас мижев и напред вака со раците. Ми сваќате? И радост реков, леле, постоиш. Толку ми требеше. Значи, надежта се роди во мене. Толку ми требеше. И после одреден миг се спушти Господ Исус Христос и само ме допре. Моето срце лупаше од љубов и радост. Не знам тоа, ако се снимаше, веројатно, не знам колку ќе беше. И во истиот момент, од тој ден, јас одлучив. Нема пиење, нема псуење, немаат кавги со родителите, на сите му прости во истиот миг. Ова зашто го кажува? Човекот не е подложен... Чудо невидено. Да, човекот не беше подложен на хипноза. Јас не можам да влезам во него и да му речем се, сад га видиш, сад га не видиш. Не можам да му кажам сега ова е црно, ова е бело, дали ме разбирате. Работата која е? Јас сум многу реален и отворен, заради тоа што ова е вистина која што го луѓето имаат дискутираме. поделени мислења околу тоа, исцелител или некој кој ќе За во мене, моментот во врска. не конкретно, но Да. еве за зборувам Да. глобално за исцелителите или токму нивната улога во смисла на помош да помогнат, Јас да ви вака исцелат, ќе да посочам. го решат проблемот. Доколку човекот е во Словото, во Библијата, таму треба да се обраќа. Тоа се свештениците, тоа се пастори, тоа се луѓе кои што се повикани од Бога да служат во тоа. Не зборуваме за другото кое што е бајање, окултизам и слично, бидејќи тоа е многу погрешно. Да. Меѓутоа, кај него се приложи молитва. Јас тоа го правам. Човекот е присутен, се прави молитвата, но работата која е, не е потребно да тој преживее некакви посебни искуства. Меѓутоа, во неговиот случај тоа го преживеа. Што се случува? Од тој момент се случува промената. Одма. Истиот ден. Вие во моментот тргавте, пресековте со... Да, исто, одлучив. Донесовте одлуки Да. и се Да. смени. И тоа сакам да ви го објаснам, дека доколку човек е жртва на тоа не значи дека е тетоважа која што цел живот ќе ја носи. Станува збор за избор, одлука. Ќе бидам жртва или ќе бидам победник. И тогаш се чекори напред со вера во Бога. Не сугестивност. Не само слепо да се врзеш за нешто. Само искрено да пристапиш. И како метод на лекување за душевни растројства и било кој тип на проблем, тоа Бог го правел, Христос уште во Евангелијата не читаме. Но тоа како минува времето, ќе видите дека тоа останува толку ефективно, дури и уште посилно. Јас сум работил со луѓе што се страшно скептично поставени за целата оваа ситуација. Меѓутоа, мојот став е следен. Имаш скептичност, твое си е. Држи си го. Имаш предрасуда, твоја си е. Мојата должност, јас ќе те насочам во ова. Ако ти мислиш дека нема во тоа помош, пак е твое мислење. Нема да те убедувам. Но, кога веќе си дошол, да направиме чекор. И тој Ете чекор? тогаш, кога ќе се направи чекорот, се случуваат тие промени. Соодветно, тој се заминува, меѓутоа тој има конкретно задачи. Има задачи што треба да прави, не да биде роб на нешто ново, меѓутоа тој самиот реализира што е недобро за него, за неговата душа. И му се буди друга совест. И тоа е моментот кога човекот започнува да живее вистински христијански. И Што се случи од тогаш? Потоа сте слободен. Јас бев слободен 3-4 дена така. Замислете, чаршијата Охрид ја врвев 30 минути. На ништо не мислев. Бев тотално слободен и благодарен. Сретнував пријатели и ми кажа, што ти да си залюбен? Свети Да, тоа е моментот. Ослободувањето е почеток. Следува што потоа? Каде? Го видов Господ добро и јас не разбирав за... Сакавте ова да го споделите веднаш со луѓе кои се блиски и драги? и Наидовте на чудење, Да. дека ова некоја нова фаза? чудење,
ама видео дека нешто се случи со мене. Бошко не е истиот појќе. Не се кара, не се расправа, не тератина е што се случи со човеков. Дури да прашуват што е оно кутивок. Се чудеа, Да. роднини пријатели сите, и ме прашуват што е работава. Ова е работа. Господ постоите. Го видов и нормално. Да има гард. Да, гард. Стоп, да. Дека Но сте има отишле во луѓе- некој друг правец, нели? Од Да. оваа состојба сега ова. Па другата крајност е забегани, нели знаете, тоа е општо познато. Да, да. Ако спомнеш Библија, дека веќе си тргнал на страна, меѓутоа тоа е предрасуда. Сретнував луѓе кои ги чувствував како се чувствува. Бев таму јас, во очај. Што да правам? Кога ќе те прашаш што да правам, ова мене ми помогна, помоли се. Покани го Исус во твојот живот и се ќе се смените. Зашто многу луѓе го мислат Исус дека е на икона, или на крст и таму си стои, ние грешни, готово. Не знам колку луѓето го разбира дека е жив, дека исцелуват и во моментов и дава многу љубов и тоа е единствената причина за живење. Мајка ми пиеше апчиња, не знам, за смирување, имаше болки, еден куп. И јас викам, мене ми помогна ова, дај да се помолиме. Ме, ајде бе, синко. Се помоливме за неа. Мајка ми ден денес не пие апчиња. Со една молитва, ама верба, мене ми помогна. Ти сакаш? Мора да го направи изборот. Да, ајде да пробаме. Значи не е до ние колку сме способни, него дека Да. колку е Бог милостив. Да, меѓутоа што се случи со Бошко? Тој се ожени, Да, тој е среќен. многу среќен, радосен, не од пари, не од забави. Престанав и да излегувам по дискотеките, пошто многу ми пречи во моментот, значи гласна музика. Си најде работа. Си најдов работа и се тоа се случи многу брзо. Значи во рок од Има 2 години. потомци или се уште не? На пат се. Ви На посакувам пат. на сите да имате Така. се што ви недостасува од Господ. Тоа сега да спојам, значи ако би Тоа навлегле на тоа поле си работиме постојано. да. Значи Така. стравот уште еднаш би потенцирал, стравот сите многу добро го знаеме. Да. Многу ни е познат, секоја вечер го гледаме, го слушаме во мисли, постојан е тука. Јас би ги поттикнал луѓето да размислат како против него. Сами немојме. Силна е неговата мок, дури ме чуди и пред малку споменавте вие дека нели навечер првиот тој може би е некаков знак или вовет на она што ќе следи. Нели тој таа мисла за контролирање се и дали утре се ќе подредам како што треба и дали ќе ги завршам Да. сите овие работи и генерално легнуваме со страв, ако можам да забележам. Јас нешто, Подсвесен онаков страв. јас во секој човек кој што го сретнувам, го гледам тој белек. И сите се плашат. И се плашат дали утре ќе живеат, дали ќе се разбудат пред се. Други дали ќе остават за децата имот, други дали ќе платат кирија, други дали ќе платат данокот каматата на визата и така натаму. И постојано се оптеретени. Јас велам, ако си повеќе оптеретен, не значи дека ќе најдеш решение за ова. Значи, со грижата ти само го трошиш и оној внатрешен статус на радост и позитивна емоција, го вадиш од своите пори надвор и си како свежо искапен човек кој што стои на снегот. Како да не се разболиш? Убава, да. Споредба. Нели? Меѓутоа сакам за оваа пригода извадив неколку стихови, нема да бидат тоа предолги, меѓутоа сакам да ви ги прочитам бидејќи има одговор. Тоа е во 1 Јованово, 4 глава 18 стих, вели: во љубовта нема страв, туку совршената љубов го изгонува стравот, зашто стравот вовлекува казна, а кој се бои не дошол до совршенство во љубовта. И од тука гледаме дека почетокот за формирање на овој страв, за да стане таа патолошка состојба во самата личност, недостаток на љубов. Вие може да имате од родител, од дете, од партнер, од татковината, може да имате од пријателите, меѓутоа ова зборуваме за совршената љубов. Таа совршена љубов исполнува. Оживува. Таа е Божја љубов, која што ја примаме и преку словото и преку молитвата. Што значи, ако вие сте во страв, не сте совршени во љубовта. Тука не само што гледаме каде е проблемот, туку и начинот како да се разреши стравот со љубовта. Ова би било супер онака завршница, бидејќи Да.
И на уште многу теби би можеле. Има уште да многу, Мене ме меѓутоа интересира колку да. Споменавме, бидејќи Бошко спомена дека од многу рана возраст се чувствувал, односно под страф, уште дете кога бил многу мал, не знам дали споменавме дека имаше соочување со некој реален страф, како некој реален страф во тие рани години. Кога најрано вие можеби да помогнете кога работиме со деца кои што се многу малечки. Бидејќи нели тие се најранливата категорија. Стравот го потикнува пелтечењето, го прави како последица. Ноќното мокрење кај дечињата исто така. Тоа е одлика на месечерањето, исто така е одлика на стравот. Ова метода која ми ја кажавте, кај нив нема да може баш да помине. Може да поминува, заради тоа што постојат родители кои што sebi направиле за своите деца. И нормално дека како родител е должен да ги направи сите тие медицински истражувања за да види дали е се во ред и на физичко, односно на органско ниво и физиолошко. Кога ќе се утврди дека се е во ред, гледаат дека не помага, да речеме, пример логопед, доколку е тоа проблем со говорење, психолог доколку тоа е проблем со стравот, и со ноќното мокрење и така натаму. Помагаат, има терапевти кои што помагаат, не велам дека не, меѓутоа мноштво доаѓаат од родителите. И јас им велам, значи вие живеевте како што живеевте, јас немам тука што повеќе да сугерирам. Многу од нив се директори, рационални и така натаму. Меѓутоа јас ви посочувам еден начин кој што е за мене единствен, кој што делува. Кој е тој? Постоја детски библии, се чита на детето пред спиење, детето го слуша тоа, се учи детето на молитва, тоа е мало, може да биде и 2-3 годишно, меѓутоа се учи како, кај нас додека доаѓаат, ние ги учиме на тоа, не на религиозност. Тоа е различно. Тоа е веќе однесување религиозно како треба во храмот. Не на такво нешто, туку на духовна дисциплина, на животен стил. Христијански животен стил. Нешто што понатаму ќе му биде неопходно за да се справи со неправдата од другарчињата, со одмаздолюбието на другарчето што му било љубоморно заради новите патики или мобилен телефон, бидејќи различни групи на возрасти се. Меѓутоа децата примаат, родителот доволно е да се потруди само малку, веднаш има промени. Тоа јас не го правам, тоа пак Бог го прави. Родителите го прават изборот. Детето е мало за да направи избор, но кога ќе му го доближат со многу љубов и внимание, јас ви кажувам патолошки случаи, бидејќи сериозни клинички исто така случаи се конкретно разрешени. Заради тоа ги снимаме и ги документираме како архива. А кога е кај болестите? Молам? Кај болестите кога е? Исто така, значи зависи и за степенот на заболувањето, зависи проблемот, бидејќи понекогаш може да биде и паралелно со медикаментозна терапија, која што е неопходна за конкретниот проблем. Меѓутоа, важното е што и ден денеска Господ е жив и помага. И треба сите да се обратиме. Значи, по тој повод, може би за крај, јас би го прочитал овој стих, вели стравот му поставува стапица на човекот, а кој се надева на Господа наоѓа закрила. Пословици 29-25. И кога Господ ве пази, кога Господ е со вас, тогаш ништо не може против вас. Луѓето кои што не го познаваат Господ, се во состојба да бидат многу повеќе подложни на заболувања, на состојби на стрес и последиците од стресот. Оваа пролет руските научници докажаа дека доколку се прави молитва со благодарност до Господ пред консумација на храна, 99% од бактериите се уништуваат, вклучително емулгатори, вклучително адитиви и слично. Храната која што ја јадеме, лебот кој што го конзумираме, кој што трае по цела седмица без да му влоса. Што има внатре? И ако ние внимаваме здрав живот, ние ќе направиме култ од здравата исхрана. Убаво е да се има свесност за здрава исхрана, но не да се биде роб на тој култ. Но ние знаеме, ако вербата ја имаме во Бога, со молитвата го примаме тоа јадење и тоа се неутрализира. Научниците веќе го докажаа тоа. Уште едно да се надобавам. Да. Јас иначе од кога почнав да се молам и да живеам христијански живот, 3 години немам никаква настинка, ни грип, ни ништо. Значи сум совршено здрав. Тоа може да се провери, да, ако некој сака во книжки. Еве сега надвор по емисијава ќе визнесам. Нема проблем. Значи би препорачал. Кажете ми сега како се го гледате животот? Кои се оние вредности кои се многу важни
Пред се, љубовта во Бога постојано ме влече напред. Знам дека има лек за страдањето на луѓето околу мене. Страда многу, душевно. И желбата да му кажам како мене ми се помогна, да си помогнат и те себе си. Па натака е нивно. Дали ќе продолжат да читаат Библија. Вие сте сега на едно друго ниво, ве гледам и сте сосема задоволни од животот. Супер ми е, прекрасно, стравови нема. Фала му на Господ, стравови нема. Животот ми е тргна во правилна насока. Искушенија постојат, предизвици нормално како кај секој човек, но карпата која ме движи напред е Исус Христос. Значи, имам надеж, знам кој ме чува, верувам во него и се семенува. Од голема благодарност ќе ви бидам за вечерашно гостување. Мислам дека и тоа има уште да се зборува. Ќе се видиме во некоја следна прилика, само да не ве прекинувам, имате уште нешто да кажете. Па ви благодарам за можноста за ова јавно да го споделиме, заради тоа што ова не е само еден случај, има многу. Да. Целта не е да се предизвика теолошки аспект на гледање на нештата во животот или пак религиозна фанатичност. Да, не е тоа поентата, реков. Не е тоа поентата, туку вербата во Бога, словото, молитвата, да бидат живи, да бидат секојдневни практики што ги правиме искрено од срце. Јас работам многу со различни проблематики, значи во повеќе полиња, но ова е нешто што многу повеќе го има. Препораката е до сите, заради тоа што знам дека действува насекаде универзално. Јас не морам да имам контакт со некого за ова да му го кажам, јавно го кажувам. 3 пати на ден од Новиот Завет да се чита, искрена молитва до Бога, покајување за грешките. Рецептата, да, не треба да. И се случува вистински да го почувствувате Христовото блаженство врз вас и исцелени да живеете со радост во срцето. Јас искрено се надевам дека блажено делувавме вечера во емисијата. Рековме дека не наметуваме ниту мислења, ниту даваме одредени сугестии, секој си има право да се одлучи за сопствениот живот. Јас само ова е уште еден дел од оној серијал во тунел кој го правиме, токму посветени на ваков тип на теми, бидејќи стравот предизвика, реков првата емисија со која го отваравме циклусот, бројни реакции и сватив дека луѓето генерално живеат со страв, под страв, стравуваат од нешто и убаво од многу аспекти да го разгледаме сето ова и да им понудиме на луѓето можност да можеби си го најдат спасот. И се разбира да многу го важен победат сегмент стравот. Што треба да се напомене, да не се идеализира и да не се прави стравот како да е нешто нерешливо, затоа што има луѓе кои што го гледаат така, а други има што уживаат во жртвата да бидат во таа улога како жртва на стравот. Има решение. Супер, завршници и би додала само на што го кажав и првиот пат, дека за нашите гледачи да не се плашат да му погледнат на стравот во очи. Ви благодарам за вечерашното гостување, Бошко, за искрената лична приказна и вам се разбира за искуството кое го имате низ оваа година. Ви благодарам.